Значи, ова е невиден циркус. Ова е невиден циркус кој што, ако институциите продолжат да мижат зад овие работи, но тоа е тоа. Реалноста. Дали сте ги пријавиле сите овие закани во За сите имаат кривични пријави, како што реков, има вкупно шест. За овие четири фалсификати, за четвртиот фалсификат не сум поднел, сѐ уште не можам да постигнам да напишам, бидејќи многу често ги прават. Сега на 30 август го направија третиот, на 18 ноември го направија четвртиот. Значи, у меѓувреме направија уште еден, така да не можам да постигнам да, веќе станав многу популарен во јавното обвинителство и во кај што се доставуваат документите. Сами ги срочувате тие кривични пријави? Да, значи веќе сите ме научија, затоа што ова е невиден скандал, кој што реално уште се дозволува. Ја апелирав неколку пати, не знам колку луѓето ги пратат и целосно ме слушаат на пресот. Јас реков дека ова е продолжен криминал, значи, наследен криминал во Министерството за одбрана од претходното раководство. Побарав поддршка и од премиерот.